Подготовките и законските постапки за изградба на коридорите 8 и 10 траат веќе две години, но ВМРО-ДПМНЕ не престанува со опструкции и секогаш е на погрешната страна, рекоа денеска на прес од Социјалдемократскиот сојуз. Тоа е партијата која што секогаш блокира и се противи на секоја важна стратешка одлука на земјава. Со невистини, лаги, извртување на факти, ВМРО-ДПМНЕ и Левица водат хајка против изградба на коридорите и против американската компанија Бехтел. Исто вака ВМРО-ДПМНЕ во заложништво на Левица се однесуваше и за францускиот предлог за почеток на преговорите со Европската Унија. ВМРО-ДПМНЕ и Левица вака се однесуваа и со Преспанскиот договор со кој што станавме членка на НАТО. Буквално, за секоја стратешка важна одлука за земјата, ВМРО-ДПМНЕ била и е на погрешната страна. За ВМРО-ДПМНЕ проектот стои во место, освен финансиските импликации. Една од стапките која што ги предвидува финансиските импликации во висина од 117 милиони евра се однесува на дел од договорот наречен Contractor Establishment Payment. Почитувани, ова е тој дел од договорот. Страница 119 од договорот или втора страница од делот Schedule 1. Ова е ексклузивно дел од договорот кој што власта го крие, а Свиркач го достави до ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани, владата на ДУИ и помалиот партнер СДС го кријат договорот, потврдија дека исплатиле пари, токму како што пишува тука.